почитувани, ако се само во времето добива трајна смисла, ако само времето трајно не отсликува, на науката и уметноста е да го осмислат времето, оставајќи своји траги во него. Универзитетот Гоце Делчев во Штип, уште од почетокот на своето основање, ја има честа и привилегијата да ја добива безрезервната поддршка од нашата врвна, самостојна, научна и уметничка установа, Македонската академија на науките и уметностите. Сега го поканувам председателот на Македонската академија на науките и уметностите, професор доктор Владо Камбовски, да се обрати и при тоа да ја промовира монографијата на универзитетот 2007-2015. Повелете. Почитуван господин ректор, почитуван господин заменик министер, ваше преосвештество, дами и господа. Во други пригоди, ваквото одбележување 8 години од основањето на универзитетот, може би налагало поскромно славење со работно собрание, поднесување годишен извештај и пригодни говори. Но има неколку причини поради кои, иако поводот за славење не е барем 10 годишнина, а таа наскоро ќе дојде, основањето на Универзитетот Гоце Делчев како значаен настан во развитокот на нашето високо образование и наука заслужува особено внимание и уважување. Прво, денешното одбележување е своевиден отчет за сработеното на првата ректорска, деканска и професорска гарнитура, предводена од ректорот на универзитетот, професор доктор Саша Митрев, кому треба да му дадеме највисоко признание. Гарнитура која што на себе го понесе најтешкиот товар, наречи си гола ледина да започне со остварувањето на една можна, амбициозна и комплексна задача, како што е формирањето на еден универзитет во вистинското значење на зборот универзитас, целина, кој пак во нашиот речник на македонскиот јазик означува уште и необработена ледина. Тие што основале такви институции знаат колку е сложено воспоставувањето на една цврста и функционална заедница на професори и студенти, со решавање на сите програмски, просторни, кадровски, финансиски и други проблеми. И колку непроспани ноќи се залог за успешно остварување на таков потфат. Задачата била дотолку посложена што требало да се изврши во времето на реформи на нашето високо образование, воведувањето на концептот на интегриран универзитет и болонскиот процес. Можеме да предпоставиме дека на наредните раководни состави ќе им биде значително полесно да ја продолжат активноста на универзитетот врз цврсто вкопаните темели, макар што и пред нив постојано ќе се испречуваат нови предизвици сврзани со знаењето и истражувањето, што е најдинамичниот аспект на нашата современост. Универзитетот Гоце Делчев е потврда за успешноста на новиот модел на универзитет, основан како интегриран, наспроти трансформацијата на други постојни универзитети со интеграција на поранешните самостојни факултети и други високообразовни институции. Воведувањето на овој модел кај нас не одеше без тешкотии, предизвикани, особено во други универзитети, со губењето на правната и економската самостојност на нивните единици и со постапната концентрација на одделни функции на универзитетско рамниште. Тој, во случајот на Универзитетот Гоце Делчев, ги покажа сите предности, особено низ ефикасноста во остварувањето на неговите функции, со максимална внатрешна рационализација на користењето на сите капацитети, флексибилност на образовните и научните програми, определување на приоритетите на развој и така натаму. Сепак,
во сегашната фаза на развој на интегрираниот универзитет кај нас, останува ургентната потреба за натамошно унапредување на принципот на интра и екстра универзитетската мобилност на студентите и професорите во домашната универзитетска заедница и незината отвореност кон странски универзитети. Се разбира дека за сето тоа се потребни многу поголеми вложувања на кои државата не треба да штеди. Концептот на Универзитетот Гоце Делчев е заснован и се развивал врз идејата за природна поврзаност на науката и високото образование и на идејата за науката и високото образование за општеството. Нема високо образование без наука и нема образование и наука што не се во функција на општеството и неговиот хуман развој. Оттука посебно уважување заслужува фактот дека Фондот за научно-истражувачка дејност има до сега реализирано 28 значајни проекти и дека во универзитетските лаборатории кои се меѓу најдобрите во земјата се остварени и се во тек бројни истражувачки, фундаментални и апликативни проекти, главно во областта на природните, но и во другите науки, од кои голем дел во функција на потребите на стопанските субјекти. Универзитетот е на добар пат и во интерполирањето на научните методи и научно-истражувачката работа на професорите и соработниците во нивните редовни наставнички обврски, макар што во системот на образование во целина и прописите што го уредуваат, не е доволно прецизно определено кој е и како се вреднува уделот на научно-истражувачката работа во вкупниот професорски ангажман. Премалку е ако тоа доаѓа до израз само како еден од критериумите за избор во повисоки звања преку објавени трудови или учество на научни собити и така. Натаму универзитетот има битно значење, неговото основање, за оживување на источниот регион на Република Македонија, кој има, како што спомена и господинот ректор, долга образовно-културна традиција, развивана во непроценлив и светски познат културно-историски амбиент, но за жал недоволно препознат и признат во нашата понова историја. Така се случи пред 8 години основањето на универзитетот да се надоврзе над постоењето само на 3 високообразовни институции во овој регион. Денес тој број 15 факултети, од кои 3 се академии, лоцирани во повеќе градови. Во нив се вселува универзитетска традиција, што има непроценливо широко обштествено значење. Помеѓу другото, придонесува за отворање, смело отворање на процесот на деметрополизација, кој треба да се продлабочува, па дури да офати дислокација на бројни институции и стопански капацитети од центарот во другите краишта на нашата држава. Сметам дека таквите промени ќе имаат решавачко значење и заменување на духовниот, обществениот и политичкиот профил на обществото, по пат на негово растоварување од остатоците на административно-централистичкиот концепт на управување со обществените работи. Конечно, во релативно краткото време од неговото основање до денес, Универзитетот Гоце Делчев оствари одлични резултати во постигнувањето на висок квалитет на високото образование и научно-истражувачката дејност. Тие се представени во монографијата што ја добивте и што денеска ја промовираме и од која ќе споменам само неколку податоци или елементи. За таквите резултати се заслужни 500 редовно вработени, од кои 183 доктори, 181 магистри, што е значаен потенцијал кој според својата старосна структура млади, главно, гарантира негов натамошен успешен подем. Импресивни се и другите во монографијата представени податоци. Бројката од околу 20.000 студенти од земјата и од странство во сите степени на образование, првите 9 доктори, библиотечен фонд од 120.000 книги,
интегриран електронски систем на електронска администрација, најсовремени лаборатории меѓу реков најдобрите во земјата, иновативно-информативно-технолошки центар, лабораторија за дигитални ресурси, универзитетски репозиториум, електронска библиотека, центар за обезбедување квалитет, центар за кариера, алумни, со еден збор, сите особености на еден модерен европски универзитет. Во рангирањето на домашните универзитети, како што е споменато, тој сосема заслужено е рангиран на второто место, што мора да се признае голем успех ако се има предвид дека постои само 8 години. Посебна пофалба заслужува посветеноста на барањето потребата за инволвирање на студентите за кои постои универзитетот во сите негови активности. Преко овозможувањето на нивна мобилност врз основа на договори со 50 странски универзитети. Но кон тоа да ги придодадеме функционирањето на универзитетското радио, телевизија, спортски клубови, рекреативни центри и организирањето на културни, спортски и други активности на студентите. На тој начин се обезбедува нужното врзно ткиво, постигнувањето синергија што ја создава и одржува целината на духот, целите и средствата и активностите за нивно постигнување, без кој не може да постои универзитет. Македонската академија на науките и уметностите, согласно својата ориентација за потикнување на научно-истражувачката дејност во соработка со универзитетите и другите научни единици, на 26. јуни 2014 година потпиша протокол за долгорочна соработка со Универзитетот Воце Делчев со развивање на заеднички научно-истражувачки проекти, конференции, уметнички творби, манифестации и други облици на соработка. Со неговото подпишување се закрепнува институционалната основа за продолжување на веќе потврдени позитивни искуства и се оди во пресвет на идејата за создавање на една потврста научно-истражувачка мрежа. Неспорно е дека од една страна, отворањето на нови универзитети значи зголемување на научно-истражувачкиот потенцијал. Поголеми вложувања во лаборатории, опрема и воопшто подобрување на научно-истражувачката структура во Република Македонија, но исто така мораме да констатираме дека таа тенденција не е во доволна мера следење со создавањето на научно-истражувачки и развојни единици во стопанството. И што е особено важно, нашите научно-истражувачки капацитети не се доволно ефикасни поради тоа што не се поврзани и координирани. Постојната расцепканост ги слабее ефектите и на вложувањата во научно-истражувачката опрема и научен поднабор. Накусо заедно со Универзитетот Гоце Делчев и другите универзитети, мораме да создадеме функционална мрежа на единици која и во програмска и во оперативна смисла ќе овозможи максимално ангажирање и мобилност на научниот кадар и на негов пристап до научната инфраструктура заради поефикасно вклучување во европската и меѓународна истражувачка мрежа. Осумгодишниот интензивен развој на Универзитетот Гоце Делчев е гаранција дека тој успешно ќе се соочи и во иднина со предизвиците што стојат пред нашиот систем на високо образование и научно-истражувачка дејност. А тие не се мали и кореспондираат со барањата за забрзување на процесот на евроинтеграција на Република Македонија со прифаќање на најважните политики на Европската Унија како простор на истражување, знаење и развој. На крајот дозволете ми да им посакам на професорите, соработниците, студентите на Универзитетот Гоце Делчев многу успех во остварувањето на нивната задача, како истакнати учесници во најважниот проект за Република Македонија со кој се креира нашата иднина. Благодарам.